со измените на Законот за земјоделско земјиште, се обезбедува можност за надминување на деценискиот проблем на недозавршените постапки на арондација. Во спроведувањето на овие законски решенија се овозможува земјоделците конечно да се стекнат со доказ за нивна собственост на парцелите кои ги обработуваат најмалку 20 години, а кои се уште се водат како државна собственост. Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство ги известува сите заинтересирани лица кои користат земјоделско земјиште во државна собственост, кои ми е доделено во постапка за арондација, а ги немаат регулирано имотноправните односи, дека до 27 ноември 2014 година можат да поднесат барање до Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство за склучување на договор за размена согласно член 16 од Законот за изменување и дополнување на Законот за земјоделско земјиште, со кој се е пропишана постапка за регулирање на собственичко-правните односи за склучување на договор за размена. Значи, освен барањето што треба да го поднесат, во прилог треба да ги достават и следните документи. Изјава од барателот, заверена на нотар, под материјална и кривична одговорност, со која потврдува дека 20 години непречено и непрекинато го владее земјоделското земјиште во државна собственост, кое му е доделено во постапка за арондација. Потоа, имотен лист или доказ за собственост на земјоделското земјиште, кое владение го отстапил во постапка за арондација, и геодетски елаборат со мери и граници на земјоделското земјиште во приватна и државна собственост, кој е предмет на размена. За сите потребни информации, заинтересираните странки да се обратат во Министерството за земјоделско, шумарство и водостопанство, поточно во секторот за консолидација на земјоделско земјиште, размена и идентификација на земјишни парцели, кој што се наоѓа во Министерството за земјоделие во Скопје.